Општина Македонска Каменица ќе го зголеми бројот на стипендирани ученици и студенти, а ќе се зголеми и износот на стипендиите. Општината претходните години стипендирала по 12 ученици и студенти со износ од 2500 денари за ученици и 3000 денари за студенти. Според предложените измени на правилникот, кои ќе бидат доставени до Советот, предвидено е да се доделуваат 20 стипендии по 3000 денари. Предвидено е да се доделуваат шест стипендии за ученици во основно, осум за ученици во средно и шест за студенти. Ќе бидат стипендирани ученици од Македонска Каменица кои учат во Општинското основно училиште Свети Кирил и Методи, и тоа ученици од осмо и девето одделение и Средното општинско училиште Миле Јаневски Џингар, од втора, трета и четврта година кои оствариле просечен успех од 5,00, како и студенти, започнувајќи од втора студиска година, кои студираат на државните универзитети во Република Македонија, а оствариле просечен успех од 8,00. Стипендиите ќе се доделуваат за период од 10 месеци.